Утринава околу 7 часот во секторот за внатрешни работи Штип била пријавена сообраќајна незгода на улица Гоце Делчев во Штип, во која со повреди се здобил 46 годишен велосипедист. Тоа е префрлен на укажување лекарска помош во клиничка болница Штип, а отаму е препратен на лекување во комплексот клиники Мајка Тереза во Скопје. За сега се уште не се утврдени причините како велосипедистот се здобил со повредите. Увид на местото извршиот полициската станица Штип и се работи на утврдување на причините за несреќата.